ova mu je majka tere. Ојде на рекреација, физкултура, кондиција, навијам годините воопшто не се важни. Можам да летам. Јако бев млад. Исто лајно бев. Ајде, ајде ич, не бери гајле. Не бери гајле, не бери... Ке одиш? Ке одиш? Не. Не можам, Моризено. Оту така ми правиш. Не ме бидува мене за поп. Не сум чатен, не сум пеан. Леле, тебе не те бидувало за поп, не бил чатен, не бил пеан. Знаеш да чатиш, ке си прочети. Види колку си уват, види кафата како те личи, па со брадата. Поп, вистински поп, и мене убао ке ми биде на душата. По патика да бидам, вака чест да ми се прави метани и да ми чини. Немај гајле, многу си личен, се биде да огледало кога кирица. Еба, ај, оди и не бери гајле. Ама чекај, ами шо не знам благослови, ако ми речат благослови, оче попе, као да правам, као да чинам. Сум си мислила јасна се што треба да се мисли. Сум си смислила се, еве овде сите благослови што ги кажуваат попоите се запишани. Ке си го ставиш джеп. Ке си го чуваш каде и да оди в джеб да ти биде ова. И некој кој ќе каже благослови оче попе, каде се го издаеш па посучито, така ќе си погледнеш и ќе го благословиш и сите ќе поверуваат дека си поп, истински поп. Арно ти текнало ово мрежино. Немај да го загидиш. Не, сега ќе го учам малце да го чутам бубо. В джеб да го знаеш. Ако ми рече благослови свети оче, раката во джебот под мантија, под панталоните, ќе го извам посучето, ќе му прочитам благословот и ќе поверува дека си поп. Ајде киди са, ајде. Да собујам јас панталониве, па раат да си копам. Чунки мантија си имам, не се гледа ништо. Ај, така да направам. Ај, да ги оставам. Ете се тук. Па Илија, оче попе! Благослови, оче попе! А Илија денот! За благословелиш, аха! Слушай! За благослов, нека те благослови тоа што е во панталоните. Кили сало, Мори Стојанке? Ја, ќе одам свакрвата да ја земам, па ќе одам на аутобуската, ќе ја носам у Валандово. Е, зашо? А, па ќе ја носам на очниот доктор. Па ти, Стојанке, мер ние тука у Богданци, не ме очни докторе? А, имаме, Стојане, ама не бива да ти кажам. Не се способни.
Как а овие у Валандова много били способни сами между себе очи си изкарали. А овие нашите богдански не знаят на една моя свекърва очи да изкарат. И затова там океано само ти много са способни. Остави тая работа, стоя. Ама не можем сега, имам си. Айде извървиме докъда мине. За да пиеме по едно кафе. Моя бебке си курдисваме. Кафе, а? Съм пияла я много кафиня со тебе, Стояне, ама да ти кажам право, више не сакам да пием кафе. Защо? Не. Защо, мори? Плашам се. Страх ме. Съплашиш? Ага. А от чо те е страх? От сида. Сида? Ага. Мори, Стоянке, ич да не се плашиш. Сида не е дома. Хей! Сида не е дом. Абе има болест. Няма болест, мори, здрава е като кубила, бе. Я, Сабайли отиде на пазар, урда да продава. Затова те викам дома, аз викам. Бе, ти си бил много прост, бе. Защо съм прост, мори? Ба не говорям я за твоя сида. Мори, Стоянке, ним да ми залепиш и някоя друга сида. Ти знаеш, от я само моя сида и тебе те сакам. Абе, Стоянке. Ти гледаш телевизия? Гледам. Чаташ вестници? Не чата. Не чаташ, се гледал ти, не чаташ. А слушаш радио понекогаш? Не. Не, се гледал ти, не слушаш радио. Знаеш, Стояне, ти си, Стояне за мен е едно неразвиено подрачи. Защо, мори, Стоянки? Сега ке ти кажам защо. Защо, ако гледаш телевизия, ако чаташ вестници, ако слушаш радио, ти убаво ке знаеш дека аз не говорям за твоя сида. Тук и за болест сида, има болест сида. И знаеш що? Таа сидата не е фаштала само тие другераши шо се. Тихи и тие швалери како тебе шо се. И затоа не идам кај тебе каве да пи. Мори, Стоянке, шо та гледам смешна? Ми тоа не се односи на нас. Тоа се односи на тие шо се од Порто Рош. Чек, сега не знам шо говориш. Защо од Порто Рош? Ми ти, ако чатиш, треба да прочатиш некој пат как пише на некој место, некој фирми. Дрога, Порто Рош. Тие са дрогераши. Шо им се плашиш ти? Ние не сме од Порто Чек. Рош. Значи за нас? Не. Не се однесем. А? Сигурно? Сигурно. Само за тие шо са от Порто Рош. Дрога, Порто Рош. Не се однесава за нас. Не. Да пукнеш, Стояне, ма кандиса. Ай! Добър ден. Добър ден. Леп има. Е, има да гляда да има. Колко? Колко лева има? Колко пари? А, колко пари? 20 дена лева? Белио. Белио? А, царин? Царинът е 20. Половина? А, и по 20, 30... 12 дена лева? Белио. Белио, 12. А, царин? Сани от 10, бе. 10. А четвъртин? От Белия? От Белия. 6 дена, бе. А църният? Що църният? Четвъртин от църният. 5 дена. А трошките? Що? Колко пари са трошките? Трошките? Ага. Трошките са без пари, бе. Без пари? Ага. И ай, натроши ми 2 кила трошки.
Добър ден, майстор. Добър ден. Може една ладна да ми направите? Що рече? Ладна, придура. Може, скомоцедне се и повели десетнет. Майсторе, ти сигурен ли си дека можеш ова работа да я завиш? Защо? Да не можем, сигурен съм. Сигурен? Скомоцедне се и повели десетнет. Пред да седнам, още една да прашам, сигурен ли си ти дека можеш ладна да ми направиш сега или немаш? Абе, не вери, гайде, ти само седни и кажи ми кай ти е главата. Добър ден! Айде, водата я грея. Кой тя пати отно? Едно дъбце ке купи някого селото, сите дубки копа. Еми знаеш, така е от Бога. Некогаш седумката ти била вака. Ама кога разваме пели, оти седум по Божите заповеди, седма заповед ти била не кради. Ама го били рекле, цац, ова не важи. И затоа сега седмицата си е така. Да се настигаме, чичко и осо, само за мајка. Толку ми е мера која ќе дојде, значи, се нешто убаво и се нешто ново ќе ми кажеш. Поседи малку, јас сега ќе одам на девојчето да кажам капенце да ти свари, ќе почекам и седи овде чекај некој, ако дојде, подзадржи го. Бре, мори трајте! Хај, оди! Бре, чекај, бери, шо е бели манти или шо е чудо? Дај да видам едно, дај ми личи мене за доктор! Ах, мори трајте! Ме личи, како не ме личало! Ајде, повели! Што? Добар ден! Добар ден! Докторе, да ми дадеш нешто за кивање? Шо правиш? Кивам. Чекай, сега ќе ти дам јас илјач тебе, шо ти в кивање? Чекай. Рицино. Слушай, кажа, земи го ова. И? Уште кога ќе кирисаш, едно лажиче да си колпнеш. И после на секој два сати по едно лажиче, ниш нема да кираш. Уште се, уште ќе иде да... Така, ой таму, ай, кришката нека ти запише сите ти работи. Ай, ай, што здраве. Полека, бе! Ай, иде го е. Зошто вака си се дотерала? А, оли, трајте да видам... Да видите знамите личи за доктора, да? За доктор. И не личи? Ме личи. Е. Ме личи, ооо. Доктор, специјалист. Да не доаѓаш некој да ме бара? Да доаѓаш еден. Имаш ли пациент некој каде? Не, му дадов јас лек.
Ти му даде ли? Иля, че му го дадо. Ти му даде Иля? Да. Кивал. Кивал бе. И што му даде? Е, па што ти му даде? Тука видов едно шишенце, рицино се пише. Едно рицино му дадо. Рицино? А? Против кивање? Да. Епа, зошто? Ако гопна, нека кивне ако смее. Добър ден! Добър ден! Поведете! А сламата колко я давате? Слама? Сламата велам, колко я давате? Каква слама? Защо зборувате вие? Каква слама? Ние слама не продаваме. Како ме не продавате? Па тогаш со што го храните овој вол? Добро бе, каде најде сега да не запираш? Па гледа дека нема место! Добар ден, дедо Иро. Добар ден, човече. Шо правиш ти? Бе, си ги пасам козичките тука. Што да правам? Колку козички имат? Не. Убо, убо. Кај си кинисал овак? Јас сум ти кинисал, човече, докај Исуса Христета. А. Па, некои метанији да му чинам, да го помолам за нешто. Многу луѓе ми порача секакви работи. Сиромаш ти е било да пушти нешто луѓе околу животот да можат убаво да си го живеат. И такви работи. Па ако одиш кај него, да го помолиш нешто и за мене. Што? Да ми даде уште две кози. Овие две ми се малку сиромав сум, имам мали дечиња. Па да се помолиш и за мене, да ми даде уште две. Уште две козички. Да се Арно, како ти беше името за да му кажам на ристета? Лазар. Лазар, е, убо. Така ќе му кажеш. Ај, така, јас сум кинисал се, докај него, ќе те думам. Лазар, рече. Ај. Тоа, Боже Исусе Христе, ете тоа сакав да ти кажам. Те замолив за луѓе што ми порачаа кај тебе, за сиве оние работи што ти ги реков. Ама пред да дојдам кај тебе угоре, сиромавио Лазар ме сретна со двете козички, го знаеш. И ме помоли да те помолам јас тебе, а да му дадеш уште две козички, та да му бидат четири козички, да можел челата да си ја храни убо. Велиш, Свети Илија, уште две да му дадам. Е, добро, јас ќе му дадам уште две кози на сиромавиот. Арно, ама, сиромавиот Лазар,
treba da me moli mene, mnogo da me moli, da mu dadam ušte 4 kozi na sosed od nego. Koga će me izmoli da mu dadam na sosedot ušte 4 i na nego ušte 2 će mu dadam. Taka da mu kažeš. Spolaj ti Bože, ljeli taka ti veliš, taka će biti. Sada da bidi Božja ta volja. Hajta si od. Hajte. So zdravlje, Riste. So zdravlje. So zdravlje i svoboda mi ostani. Dobar dan, Sveti Ilija, dojde, a? Beže li tamo, se pomolili za mene, kaj Isusa Riste je tamo? A bre čoveče, otu ne davaš zbor dva da kažem jas, ljeli sum Sveti Ilija. Tuku taka se navorili na mene, čekaj poleka, se će ti kažem sored, ko što treba. Bef jas. Докај Ристета, беше и метани и мучинев, и го молем за сите што ми рекоа, што ми порачаа да му кажам на Исуса Ристета. Му кажав и за тебе. И му велам оној сиромавио Лазар, што е со двете козички, ме помоли Ристе, јас тебе да те помолам да му даиш уште 2 козички. Рече на Лазар, сиромавио, ќе му дам уште 2 козички. Само ќе му речиш вака, да ме моли тој мене, јас на комшијата негов, да му дам 4 кози. Кога ќе ме измоли на комшијата негов да му дам 4 кози, тогаш на Лазар ќе му дам уште 2 кози. Ето така рече. Да. Што? Да молам јас за комшијата? Да му даде уште 4? Абе, јас го молам цело време да му умрат на комшијата што ги има овие 2, а не да му даде уште 4. Аман, бре! Абе, ако треба, нека умрат моите 2, ама на комшијата не дадат ништо. Туга! И шо велиш, пријателе, како ме кај вас да вилет? Парно, убо, си врви работата. Ой, тука не е лошо. Гледај ваму, гледај таму. Знаеш, овци какви имаме тука. Да. Абе, пријателе, шо те гледам ваков смешен? Ми то овци ли се? Ми што се? Ти кај нас в село да видиш какви се овците? Не оние овци што ги гледаш тука. Нашите овци се како биволи. Аман, бе? Да. Како биволи, видиш, како биволи? Е, може да се, може. А, пријателе, сакав друго да ти кажам. Река на ја гледаш мовчето што треба да го минеме, затоа не сум ти кажал. Таласам ли е мостје? Демек вампири, духови има во него. А ќе сгази човек на него што лажи, мостот се крши и паѓа удолу во реката. Та ќе го однесе реката. А? Абе, пријателе, то овците што ти кажав, дека биле како биволи. И па не се како биволи, туку се така, како крави. Како крави, велиш? Да. И ти велам за мовчето на реката. Таласам ли ја е? Да. Така велат луѓе. А ќе сгази човек, ако лажи, мостот се крши и паѓа човекот во реката. Та ќе го однеси реката. Висте ли? Ага. Туку што ми текна, пријателе, за тоа, за овците. Што? Јас сум помешал нешто, не се како крави. Како телци. А како телци? Може, може, пријателе. А да ти кажам ова, пак бе за мовчето ќе заборев. Знаеш, какво било, сеја јас се слушам, а и знам, таласам ли ја.
Вика, а ќе сгазди човек на него што лажи, мостот се крши, човекот паѓа во водата и ќе го однеси вас. Е, пријателе, стасавме. Ете, ова е мовчето, внимавај полека, тесно е, варди се како ќе газиш. Чеке, пријателе, чеке. Пред да сгазнам јас нешто да ти кажам на те. Таш. Овците. А, за овците? Е, овците. Што беа ко биволи? Е, видите, не, чеке, чеке, пријателе, јас ти кажам, не ли како телците? Е, арно, ама тие не биле како телци. Па што биле? Е, не, така овци, кој што ги гледаш, кој овие овде, што ги видов, така? Ха-ха-ха, аферите, пријателе, демек и вашите овци биле кој што се нашите. Ми, така. Е, хај се раат да поминиме. И велиш, во Стамбул беше, а? Да, да. И така ви велам, во Стамбул, алтаните, на улица ги има. По сокаците, алтани има. Да. Злато демек. Да. И како ќе нема? А таму царот ги сече парите, како ќе немало алтан? А ти најде ли некој алтанче ко стигна во Стамбул? Најдов, ама го фрли. Па да, таму сокаците се полни со алтани, чунки царот ги сече. И сетне? И сетне, отидов, леп, гледам во една фурна, леп. Е, тоа за лебо, дали го има, сакам да те опитам. Е, сега ќе ти кажам, лебо таму го даваат. Како? Не го продаваат, вака го даваат на народу. Со лопати. Со лопати го ринат лебо. А ти зеде од лебо. Пружи рака. Е, чекай сега, јас се обидам да земам. Ама ме удрија со лопатата по рака. Демек, без... Без пари не дава? Не дава, без работа. Алтан да му дадеш, леп да ти даде. Е, и глед се, јас кога видов дека е така работата, си реков, па добро, оти јас да седам овде во Стамбул, па ќе си одам дома на вилајет, маму ќе си работам. Кога морало човек да работи, па дома ќе си работам? Арно ти текнал, така си ет, ако мораш ти да работиш и да печелиш пари, што ќе ти го Стамбул? На вилејет ќе се ватиш за работа и ќе спечелиш пари. Добро, за парите, за алтаните, за богатството, арно велиш. Туку дай јас нешто друго да те опитам, тебе, дете, ти беше шо беше во Стамбул, во Турцко. Турскиот јазик го научили? Еми, како не ќе сум го научил? И чекај да те прашам. На топол леп. А, како се вика на топол леп? Топол леп? Да. Топол леп се вели... Сърджик екмек. Ќе го опиташ ли нешто? Ами црниот леп, како го викаат, а? Студенио, бајатио да те прашам. Остај го, тука си имаме фатли. Чекај, пријателе, ќе му кажам. Ти, пријателе, знаеш ли дека таму во Стамбул ниту црн, ниту бајат леп не јадат. И затоа јас не го знам како се вели. Бел ти избор нема, ти е натрнио. Така ќе, така ќе. А да те прашам за влакното. Влакното, како го викаат по-турцки. Влакно. Епа, влакно? Е, вака, влакно по-турцки се кажува... Јали беше влакно... Јали беше макно... Јали беше такно... Едно од тие ќе да беше. Умре!
Ами... А, да простиш лајното, како го викаат по-турцки. Лајна? За лајно лесно е. Лајно... Ами, приятели, на врв јазик ми е, не можам да се сетам, а на врв јазик ми е. Лајно, лајно. Да. Чекай друго да те пражам. Воло, воло, како го викаат по-турцки. Е, арно што ме праша, пријателе, за тоа да ми ти речам. Mm-hmm. Воло, што сум видел еден во Стамбул, абе, го отепао чотек, не сакаше името да си го каже. Не е играчка, бе. Изгореме, шо не бра, вън дозюж дирак, чаши, а посинех, море три, айне, море мъзир, айне, море газвие, море мас, не бива, бе, не бива, ке изгоре, ке изгоре. А на вие години човек без домакинка да остане и че не бива. Не знам шо да правам. Чая ви, а напълних. Аджека на шета на нахи на ваки до ружникоти на зъби. Ми цял ден чай, чай. Морам да се явам в бърза помощ. Да видам шо може кулай спас да се найде за шента. Хайде. Немчо. Па, тажно, а? И го знаеш. Знаеш што? Много ми е мака. Много ми е мака от кога си отидем. Все тоа си мислам. Како бре пусто макиде, как го отидем без пари? Галичани смехе, ке речат, тие галичаните скржави. И така зборуваја за нас галичани сме скржави. И ти без пари, нали на мртвец, пари се оставаат цвеќе која ќе се запали, а ти ништо. Не. Убо направив домакинке, убо направив. Е. Отидов, гледам сите пари наставале, наставале. Јас, знаеш што ти пари не носам, а и не сум зел. Ама за среќа, тековната со мене. Па си земав еден чек, полна сума му напишав, трак, трак. И чекот му го ставив, е сеја па. Много ми се виде сумата, па решив колку да му дам, другото си го собрав рестото, кусур си го земав. А па сеја тој чекот, кога сака, нека го пушти. Е,
Гелета, Бог не опрости. Елетна нека му. От той ред никой нема да избега. Нема бегање, нема бегање. Кого виде таму имаше луѓе. Оти не до фија требаше да... Па не мајтапши од секаде, бе го знаеш како беше, бе. Та панџија, кај не се таше. Кот пушта еден убав вид. Але вие тоа си правите таму вици, си кажувам, да? Кажа, Толе, оно е куманоецот. Кажи. Некој селанец од селата Куманост вапил магарицата ја за оглавник. И решил да ја носи в град. На ветеринар, јали кој знае? Јали на пазар, јали... Не отизнам. И Кинисал си ја водил магарицата така. И двајца полицајци го виделе и решили вака да правиле дај ќе мудрим еден мајта. И која поминувал селанецот покрај нив, едниот од полицајците му вика: «Абе, куде си пошја с жену, бре? Куде ќе го водиш жену ти?» За магарица. За магарицата му вели. Погледал селанецот и рекол: «Ако. Ако, ќе носам в град. Да, в град, демек некада». Поминал едно 2-30 метри, ја врзал за едно дрво и се вратил пак кај полицајците и им рекол: «Абе, полицајци, да ве прашам нешто, да не знаете ви куде е туја суд?» Полицајците вика: «Што ќе ти га па на тебе сак суд?» «Еми, пошја сам у Куманово на суд да поведу бракоразводну парницу». «Сас кога, бре, какву бракоразводну парницу?» «Па от женото, бре, да се разводим». Се смеат полицајците. «Е, за што, бре, да се разведуеш од жену?» «Како, бре, нечу да се разведую, кад фатилаш валјера полицајца?» Ама ги суреди лубаво, магарицата не ме се ке му ја праси, а нешто друго, некој друг. Имаше, блели тапанџија беше деја и бил во југот некаде таму, ќе не сеќам, Валандо беше Богдан или Евгелија Стојаково, јали тоја, не можам да се сетам каде, ми расправаш една многу смешна работа. Некојаш, одамна било за тоа демек, која после колективот која вати и првите тие социјални осигурувања. Ели, можеш дојш да се лечиш без да платиш. Не можеш да мрднеш да те фатиш за джебот. Е, тоа време без пари лекој. И настинал нешто, отишол, да речеме, пример до Евгелија, рекол: «Ај ќе одам на докторот да видам шо ми е». И му преслушал докторот, гледа настинат. И му напишал една рецепта, рекол: «Чеш да аптеката, ќе ти го дадат овој лек и ќе си пиеш од него и ќе го здравиш». И овој сеја земал рецептата, отишол до аптеката, легол: «Добар ден, Бојро». Рецептата и шишенце. И му рекола: «Чичо, ти од воа лекче секоја са бајле и на вечер под налажичка од шурупчето ќе си пиеш». Се отишол дома, фатил лажичката, так, и нова благичко, бе, сладко, и чинијата пред него надрвил леп. И цел си пак ќе го изеде. И едно време му текнал на доктор за глави: «Уј, шо прајбе да не го јаде ова?»
Reku, čekaj, ćemo napravim ja sedna u idurma. Napišao pak jedna recepta, a man je napišao vaka. Da mu dadeš koja će dojde šišenci iz toma solicinus. E prvo jedno lažiće, neka kasne dodeka je tuka u sobu, neka posjedi 15 minut, neka si odi. I došao demek taj den sa receptata, trap, trap, i go čeka sirupčeto. Ja mu rekla se ja vaka, prvo jedno lažiće, će kasneš od ova, ovde, golpneš tuk ovde, će posjediš 15 minuti, posle sirupčeto, će ti go dam za doma da si ju piješ. Aha, dobro, i si sednalo apteka, grešno, ne lažite, i si sednalo aptekata, si sedi, sedi, jedno vreme go vatilo. Počto, možem da si odam, možiš, oj si, aj si uam doma, i polekiće, polekiće počeli koljenata vak, i ušte na vratata napravil, crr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 r
Поминал едно 50 метри и едно човече от тия селата така види и Чико, Чико, да не знаеш ти дека е тука аптекта, тука негда била аптекта. А он го гледа и му вика, аптекта, бъркиш, аптекта. А гледаш ваша аката, шо е под мен? Оди се по шарката, директно в аптекта.